Јован Деспотовски во Реално на 24info.mk. Добро дојдовте. Добро, Директор на ТИРС, навлегуваме во предизборие и она што постојано го слушаме од опозицијата, кажи една инвестиција, набавна инвестиција. Немате толку време за да зборуваме. Не, а шега на страна, задоволни, вистина, тоа е една од мантрите, една од тезите која што оди, кажете една инвестиција во тие препокувања, не со вас, туку на релација ВМРО ДПМНЕ. Тајванскиот ја геоинвестиција, најголемата гринфилд инвестиција што ја потпишавме минатата година, отприлика ова време беше негде пролет во Тајван, на 205 милиони, значи најголемата гринфилд инвестиција од самостојување на државата. Инвестицијата веќе се реализира, ако дававме временски период од 10 години во кој што треба компанијата да воспостави своји операции, 3 или 4 компании фактички се во рамки на таа групација кои што ќе функционираат, меѓутоа веќе вработуваат над 100 луѓе од моментот кога потпишавме договорот, така тоа веќе се реализира. Германскиот Gerresheimer 190 милиони, двата договори комбинирано, објектите се видливи во зоната во Скопје, мислам дека повеќе над 100 на 150 луѓе веќе се функционираат тама. Фармација, тоа е добро затоа што и двете инвестиции се неповрзани со автомобилска, односно не се директно автомобилска, едната е фармација, другата е електроника. Германскиот BMZ, кој што го потпишавме летоска, веќе функционира на времена локација, над 60 на 70 вработени, регистриран извоз, инвестицијата негде 75 милиони евра, купната, што треба да изнесуваме, меѓутоа сега да кажам веќе се реализира. Канадската Magna Mechatronics, можеме да зборам уште многу, која што ја најавивме минатата година во јануари, веќе функционира во зоната на Штип, ајде да кажеме едно што не е во Скопје. Австралиската Емапта, која што ја презентиравме во јануари оваа година, која што веќе вработува некои 40 на 50 помлади луѓе, интересна заради тоа што е еден сосема нов сегмент во работењето на дирекцијата. Турскиот Технопанел, кој што го најавивме пред година и пол веќе, кој што веќе привршува со објектот, донесени технологијата, 13 милиони се веќе вложени во тоа, така да има уште многу, сакам да кажам, кој што можеме ги зборуваме. Значи, она што е важно, што треба да го потенцираме, апропо ова што велите вие, наративот на нашиот политички опонент, кој што нормално, секогаш кога ќе се соочи со конкретен резултат, дека некој можеби е подобар од нив за... А во конкретниот случај, оваа политичка гарнитура е значително подобра, посебно во делот на поттикнување на инвестициите, се зборувам за домашни и за странски. Заради тоа што 21, 22, 23 година по податоци на Народна банка, значи не се тие податоци на Јован Деспотовски, по податоци на Народна банка во државата се влезени некаде помеѓу милијарди и 852 милијарди евра. Што како учинок е скоро двојно, кога земеме годишно, последните 7 години, скоро двојно повеќе отколку учинокот на годишно ниво на претходната владеачка гарнитура. Тоа се факти, тоа се бројки. Ќе продолжам односно ќе го посочам исто така една бројка што е токму непосредно на работењето на дирекцијата за ТИРС, тоа е дека како во 2016 година сме затекнале, односно 2017 затекнале околу 6.500 вработени во сите компании во рамки на зоните. 2023, односно 2024 сме веќе сме над бројката од 18.000. Тоа значи дека некаде 11.500 нови работни места, фактички не е удвоено, него 3 пати повеќе. Па добро, ова се бројки кои што да, вие ги представувате, меѓутоа тој наратив преовладува, кажете. Па да, јас секогаш веќе ви кажав на вас нема проблем, меѓутоа она што исто така важно е што да кажеме дека и добар дел од тие компании кои што ги затекнавме во изминативе неколку години, зборуваме за повеќе од половина од нив, влегува во сосема нов инвестициски циклус. Иако исто така направивме една мала вежба, проверка, во моментот кога влегувале во државата, во своите деловни планови немале предвидено проширување на капацитетите. Така што она што сме успеале покажеме не само дека знаеме да донесеме нови и да ги задржиме постојните, туку на постојните му возможиме услови да го расшират својот капацитет. Така што по повеќе сегменти, бројки конкретни, покажуваме дека навистина знаеме и дека сме одмако веќе се споредуваме, бројките доволно говорат од аспект на за нашиот успех. Сега јас стално велам, не можеме една работа каде што веројатно сме доста послаби од нашите политички опонента, тоа е зборувањето, односно фалењето. Значи, јас стално велам, веројатно никогаш нема да успееме да го победиме оној, ајде да кажам,
интензивен, малтене агресивен пристап, односно присуство во медиумите и постојано акцентирање на одредени факти. Јас стално велам, ако јас сум секој ден присутен во централните вести на главните телевизиски станици во држава, веројатно се тоа што го зборуваме многу полесно ќе допре до нашата публика. Меѓутоа бројките и фактите се тие. Ако сме имале 6,5, сега има 18.000. Ако сме имале обемни инвестиции годишно 200-300 милиона, минатата година беше 650, 2022 завршивме со близу 800 милиони. Така да тоа се податоци кои што реално постојат и не може да се побијат. Тоа е видливо е сега колку од капиталот останува овде сега и тоа велат. Колку останува овде, колку се изнесува надвор, колку странскиот инвеститор ги држи парите овде. Колку домашните инвеститори се непривилегирани во однос на странските, нели? И тоа беше една мантра која што значи тоа е поврзано со објавните давачки исто така. Меѓутоа на момент кога исто така како податок што можеме го споделиме, да кажеме дека ако допред 7-8 години повеќето од компаниите не плаќале, сега имаме ситуација каде што минатата година на пример имаме над 75 милиони евра приходи. Што по основ на придонес и што по основ на персоналец, данокот на добивката над тоа. И чека на годишните сметки за да ги погледнеме. Меѓутоа, по приходи сме некаде скоро, ако допред 7 или 8 години приходите биле 5 или 6 милиона годишно, сега имаме по 10-12 пати над тоа. Тоа говори дека компаниите, овие странски, се зборам за компаниите во зоните, не сите, значи обврските кон државата се ги подмируваат целосно. Без исклучување, тоа е многу важно. Значи, ако минатата година за државна помош, значи према компаниите од дирекцијата сме исплатиле нешто помалку од 20 милиони евра, во буџетот влегле 75 мини, без данок на добивка. Тоа значи дека за 1 евро што сме го платиле, назад државата добила некаде околу 3,5 евра. Така да сапот е тој. Така што си ги подмируваат обврските, тоа е многу важно. Она што мене ме радува да кажеме дека ако минатата година сме имале негде разлика помеѓу увоз и извоз околу 20%. Тоа значи дека претходно да кажеме стандардот бил некаде 8, 10, 12%. Тоа значи дека голем дел од таа вредност што се создава во зоните останува државата. Дали е тоа заради зголемениот број на вработени, платите кои што значително побрзо растат сега него што растеле претходно, даноците што се плаќаат, тоа значи дека прво се зголемува вредноста што се создава тука, и второ, остануваат повеќе пари во државата и тоа е сосем окей. Добро, кадар имаме стручен или коборим? Тоа е добро прашање, меѓутоа ако зборувам само за компаниите во зоните, бидејќи се наметна тој наратив дека мора да се платат македонските работници и компаниите го прифатија тоа, значи се плаќаат и мислам дека предизвиците со кои што се соочуваат поврзани со кадарот ќе ни се помали, заради тоа што плаќаат. И условите се секако подобри. Меѓутоа кога и за нив ќе стигне она со кое што сите останати компании, посебно македонските се соочуваат, прашање на време. Меѓутоа сега за сега се у нешто подобра позиција, така да кажем. И завршува малку политички, ако може. Зашто нема на листи? Кандидатски? За партеници, мислам. Да. Па јас сум професионалец, да кажеме, поголем дел од мојата професионална слеш политичка кариера сум ја поминал во извршната власт. Сакам да се гледам на место каде што можам да дам реален придонес за општеството и за државата. Законодавната власт е секако си има своји предности и привлечна си е за... Меѓутоа морам да кажам дека извршната власт ми е по... Од законодавната? Оперативно, значи се тоа што го зборуваме, сакам да она што го дискутираме и што се случува тука во оваа канцеларија да има реален ефект надвор во општеството. Повторно кажам, законодавната власт сама по себе си е важна, меѓутоа но видовте носители, коносители, листи горе-долу ги знаете. Тоа ли е најдоброто од СДС во моментот? За тоа можеме го дискутираме дали е или не е најдоброто од СДС, зависи за што зборуваме, дали зборуваме за раководството на СДСМ или зборуваме за СДСМ како целина. Така што јас сепак да почекаме да видиме како ќе излезат изборните резултати, јас сепак сум оптимист, верувам дека се тоа што го дискутираме од аспект на не само што е пропуштено да се направи, меѓутоа што е реално направено како резултат во рамки на кампањата ќе може да дојде до израз и луѓето навистина да може да проценат која од двете понуди е подобрата. Јас секако верувам дека СДСМ во секој момент секогаш нуди подобра опција за граѓаните, па после да видите ќе зборуваме понатаму. Благодарам за овој разговор. Благодарам на поканата. Јован Деспотовски, прв човек на ТИРС во реално на 24info.mk.